А во однос на ова другиот дел што ме прашате за конференцијата, задоволство ми е да најавам, еве за прв пат кај вас така се погоди, дека оваа година специјализираната болница за геријатриска и палијативна медицина 13 ноември имаме јубилеј, односно не јубилеј, 67 години од формирање на институцијата. И за прв пат оваа година решивме да организираме прва научна конференција со меѓународно учество за геријатриска и палијативна медицина, на која што имаме 6 предавачи странци кои што се во областа на геријатријата и палијативата, и останатиот дел околу 20 на вкупно се предавачи, дел од нашата институција, дел од клиниките од Македонија, значи. И исто така имаме планирано предавањата и сето тоа се доктори, меѓутоа имаме планирано и еден панел за здравствените соработници, медицинските сестри, социјални работници, психолози, физиотерапевти кои што се неизоставен дел од тимот во третманот на овие наши пациенти. Така што ова ќе биде прва и се надевам дека секоја следна година ќе имаме нова годишна конференција, затоа што сметам дека во Македонија, за жал и меѓу здравствените работници, а не за општа популација да зборам, нивото на свеста за староста и старењето и за палијативата и потребите на палијативните пациенти не е на задоволително ниво, и затоа ние како единствена специјализирана институција за оваа категорија ја организираме оваа конференција пред се за здравствените работници, меѓутоа и за decision makerите, оние кои што носат одлуки. Затоа на првиот ден на конференцијата ќе имаме еден многу убав панел, учесниците ќе бидат луѓе кои што носат одлуки во нашето општество, за да можеме да направиме такви придвижувања, за да можеме да излеземе во пресрет на потребите на пациентите од геријатриската и палијативната популација, затоа што, како што почнавме на почетокот, демографијата е немилосрдна, бројот на лица со возраст над 65 години ќе биде се поголем, а кога е бројот поголем, ќе биде поголем и бројот на лица со потреба за згрижување. Точно заради тоа сметам дека ние сме критичната генерација која што мора да создаде инфраструктура и услови, затоа што додека трепнеш, ние ќе бидеме тие на кои што ќе им биде потребна грижа. Така што наша должност е сега да создадеме услови, за да кога ќе дојдеме ние на ред, има каде и адекватно да бидеме згрижени. Така што еве покана за вашата куќа да присуствувате на конференцијата и да посведочите, нели, на оваа наша идеја.